Почитувани гледачи, добровечер. Ново издание на емисијата Избор на народот. Петер Ван Хауте и останатите европски олеснувачи се наоѓаат заедно со преговарачите од четирите најголеми политички партии да ги договараат и да ги преговараат сите точки од договорот подпишан во Пржино на 15. јули. Меѓу тие точки, следна која треба да биде разрешена е изборниот законник, начинот на кој што ќе се спроведуваат изборите и Државната изборна комисија. Малите политички партии имаат свои барања. Председателот на ТМРО, Ванчо Шектански, овде во моја емисија уште минатата година спомена дека излез за целокупниот проблем во Македонија со бројот на мандати од страна на освоени од страна на помалите политички партии може да се реши ако Македонија биде една изборна единица. Ова негово барање најверојатно и ќе се оствари, дали по негова вина, неговата желба или што и да е. Повеќе тој ќе ни објасни, тој е гостин во студиото на телевизија Сонце. Добра вечер. Добро вечер. Председателе на ТМРО, господине Ванчо Шектански, морам така да ви се обратам. Не знам дали имате предвидувања, дали имате некоја волшебна кугла кај вас, односно волшебна топка, или што се случи? Минатата година, негде ка овој период, спомнавте дека Македонија најубаво е да биде една изборна единица и да има отворени листи. Овој ваш муавет излезе многу сериозен. Па добро, и сами на почетокот на емисијата, значи, кажавте дека преговорите се водат помеѓу четирите условно речени, значи, големи политички партии со меѓународниот фактор. Значи, овдека не се вклучени помалите политички партии, мислењето е во предвид земено на малите партии, значи, тоа е сондирано, сондажа е направена. Меѓутоа, како такви, ние не учествуваме во овие преговори, значи, не можеме да кажеме што ќе биде и како ќе биде на 6. октомври. Меѓутоа, она што е јасно, тоа е дека изборниот модел кој што Македонија го практикува овие 25 години, повеќе нема да биде ист. 6. октомври е последниот датум. Сметате дека ќе успеат порано да се договорат или повторно ќе чекаат 6. октомври? Не, 6. октомври наутро се ваѓа. Сигурно. Добро. Може и во 23 часа да се согласат на 6. октомври. Што не чудело. Ме интересира зошто вие како председател на ТМРО го споменавте, ја споменавте Македонија како една изборна единица и со отворени листи пред точно скоро една година. Па зошто? Затоа што на Македонија значи веќе има четврт век независност. 25 години е голем временски период. 25 години за една држава е веќе кога таа е веќе зрела да донесува одлуки конкретни. Сметам дека за развојот на демократијата исклучително важно во Македонија е да се надминат значи овие стереотипи кои што беа овие 25 години. Значи да се надминат визиите дека тоа треба да биде однапред предвидено вака, вака и вака. Македонија има 120 до 150 илјади македонски гласови кои што одат во вода. Не се во вода. Значи, 120, нека се 120 илјади гласови кои што ги делат првите две партии. Јас верувам дека македонците не го знаат изборниот модел. 70% од нив не се запознаени со изборниот модел и со начинот на гласање и со начинот на распределба на гласовите. Значи, многу едноставна работа. Ако имаш 6 изборни единици, цензусот треба да е според излезеноста од 67 до 70%, треба да биде меѓу 7,5 и 8,5 илјади гласови во една изборна единица. Значи, условно може да се рече дека и со 40 илјади гласови може да не се освои ниту едно пратеничко место. Тоа значи дека на овој начин не е изразена волјата на граѓаните. А основниот концепт на демократијата и на парламентарната демократија е изразувањето на волјата на граѓаните преку непосредни парламентарни избори, преку избор на нивни застапеници во законодавниот дом. Значи, овде имавме ние каде што 34% последните избори, толку, значи, на двете најголеми македонски партии, вкупниот број
на освоени гласови е 34% од вкупното избирачко тело во Македонија. И ние зборуваме за големи партии, зборуваме значи за апсолутно мнозинство, дека другите не постојат. Значи 120.000 гласови одат во бунар. И да сака некој да оди сам на избори, да настапи во вакви услови, значи ние зборуваме сега за законската регулатива и за изборниот законник. Меѓутоа пред изборниот законник, пред донесување на таа законска изборна регулатива, имаме неколку работи кои што се исклучително важни. Прво имаме законот за финансирање на политички партии, член 10 од законот за политички партии воопшто не се применува. Значи начинот на финансирање на партиите, тоа е од буџетот на Република Македонија. Тој не треба да биде селективен, туку ист. Водењето на изборната кампања, застапеноста на медиумите, последниот настап, последното соопштение на ТМРО беше на 8 октомври 2008 година на МТВ. Колку години има поминато? 7 години. Последното соопштение, последната пресконференција, која што е пренесена. Сега ти, ако не се овие медиуми, интернет порталите што се, каде што се ограничени, значи има читаност некаде 10 до 15% од населението во Македонија, го користи и доаѓа до тие информации, сепак етерот, кој што доаѓа до најголемиот број на жители, медиумот, тоа се националните телевизии. Вие национална телевизија сте? Да, национална и сателитска. Национално, значи на територија на Сламак, меѓутоа ја нема на сите кабловски. Ја нема на сите. Е ограничена. Ограничен ресурс. Токму така. Значи, има неколку предуслови за исполнување кои што би довеле до фери демократски избори, каде што сите ќе стартуваат од иста позиција, од иста пол позиција. Ако некој стартува со 10 чекора напред или со 20 чекори напред, илузорно е да се очекува да му се спротиставиш. Значи, тоа што е потребно, кога зборуваме за фери демократски избори, почитување на законот за финансирање на политички партии, почитување на медиумската застапеност, на неселективност, почитување на платената политичка програма, каде што значи во старт врз основа на овој претходен закон за финансирање на политички партии не можат сите соодветно да го исполнат во кампањата. Едни имаат, други немаат средства. И последниот, значи, е изборниот законник, односно моделот кој што ќе одговара и ќе биде соодветен израз на волјата на граѓаните. За моделот на изборниот законник малку подосна ќе се вратам, но сега овдека во делот околу платеното политичко рекламирање. Да. Неформално разговаравме неколку мина новинари со членови од Сдруженијето на новинари на Македонија, таму раководните луѓе, и додовме до еден заклучок. Најверојатно, ако не се лажам, веќе треба да започне една постапка, од каде што Сдруженијето на новинари на Македонија и останатите новинарски сдруженија ќе побараат да се забрани платеното политичко рекламирање на приватните телевизиски канали, а додека пак националниот сервис ќе мора да обезбеди подеднаква застапеност на сите политички учесници и тоа да го направи буквално бесплатно. Дали сте запознаени со една ваква идеја која што кружи и дали е реално да ја очекуваме? Вашите колеги, значи од новинарите, да. Дали можеме вакво нешто да очекуваме и дали големите телевизии би се откажале од тие финансиски средства? Дали ќе се откажат, не знам. Значи, не можам да преудицирам и да кажам дали некој ќе се откаже или не. Меѓутоа, за содржината на овој предлог, да, запознаем се. Дали сметате дека тоа ќе даде можност на вас, помалите политички партии, по-праведно и по-правично да се рекламирате и дали очекувате дека ќе успеете да освоите број на пратеници на таков начин? Сега, значи, и овие, едната изборна единица, значи, ако дојде до промена на изборниот законник, кој што прашање го оставам отворен, значи, дека четирите партии ќе се согласат да дојде до промена на изборниот законник, каде што фактички би дошло до намалување на нивниот број на пратеници да спетка на друг, е малце неверојатно. Значи се сомневам дека ќе има такво нешто, доколку не биде од страна на меѓународниот фактор тоа наложено. Ака бидејќи Македонија покажа
дека одлуките ги носи со посредство на меѓународниот фактор, е адекватниот збор за такво нешто, кога некој од надвор ти диктира и ти кажува што, без лутање се вика протекторат. На темата протекторат исто подолу. Сега морам да го вратам изборниот законник, да. Предходно го уште еднаш го начнавте или го закачевте. Ме интересира како, кој модел би бил најприфатлив за малите политички партии? Во опција се три модели. Моделот со 6 изборни единици некако почна да заминува во историјата. Се појави еден модел со 3 изборни единици, имаше во функција, но и тој полека почнува да заминува, кој што две би биле повеќе македонски, една би била поетничка албанска. И доаѓаме до еден изборен модел, Македонија да биде една изборна единица, но со цензус. Минимален број на освоени гласови за влез во Собранието на Република Македонија и се уште се разговара за листите. Вашиот став, Македонија да биде една изборна единица, најверојатно ќе преовладее, но сега кој модалитет би бил најдобар и најуспешен? Значи, основната поента на секое демократско општество при непосредни демократски избори, гласот на граѓанинот да не биде фрлан во вода, односно да не биде даден на друг политички субјект. Која е логиката за освоени политички, за освоени гласови на политичка партија која што нема да влезе во собранието, незините гласови да бидат дадено, да бидат дадени на друг субјект? Која е таа логика? И со чие дозвол и со чие знаење тој е направен? Видете, ние овде 25 години имаме модел на една истрошена личност пред 25 години, значи кој што го креирала овој модел, е помладите него ни знаат, на Лазе Китановски од СДСМ, значи таа е негова идеја за овој изборен модел, овој начин на функционирање. Македонија после 25 години сега е моментот, значи да тргне во демократските води. Значи ние не смееме да дозволиме ниту еден политички глас, тоа е навреда за политичката партија. Зошто изините гласови да бидат фрлени не во вода, да бидат фрлени, тоа е понижување на изборот на граѓаните. Ако тој освои 10-15 000 гласови и неговите гласови бидат дадени за друг и на друг, тоа е неуставно. Тоа е неуставна категорија. И право чудо е значи, што изборниот модел вака како што е, овие години не беше покрената постапка пред Уставен суд. Тоа е директно значи нарушување на основните човекови права, на правото на избор. Тоа е едно од темелните вредности на Уставот. Македонија има искуство со една изборна единица, ако може така да се каже, или некаков модел од осамостојувањето на Македонија, па се таму недека првите 5-6 години, 7, ако не се лажам од независноста, сега јасно се сеќавам, кога ги имаше оние големи фамозни инциденти, кога имаше двокружен систем на бирање, односно се бираа 120 пратеници, Македонија беше поделена на 120 делови, по секој дел се беше по еден човек и така натаму, и да се избегне тој модел, се случи Донтоновиот популарен модел за 6 изборни единици. Ме интересира, сега повторно се заговара некаков ваков систем од една од политичките партии кои што таму преговараат, Македонија повторно да биде на таков начин расслоена. Да, тој модел беше 1994 година. Значи, тоа е моделот каде што на 120 изборни единици беше поделена Република Македонија, имаше два круга, двокружен систем. Помладите не се сеќаваат на тоа, не го знаат, тоа беше погубен. Во првиот круг учествуваа сите, а во вториот влегуваа двајца. И настануваше, значи, веднаш елиминација на сите други гласови, одат пак во вода, остануваат двајца, односно истите што 25 години се тие двајца, и тука борбата си е помеѓу нив. Значи, надвор од кругот не. Значи, само во кругот. Надвор не. Колку гласа и да освои, тоа воопшто не е битно. Во вториот, тој ако не помине, во вториот круг остануваат тие. Тој е на 120 изборни единици една партија, ајде да не ги кажувам сега, меѓутоа 90-та година на првите избори,
Значи, имаше на сите, на скоро на сите места беше трета. Партијата не освои ниту едно, не влезе во вториот круг, не освои ниту едно пратеничко место, имаше 65.000 гласа. Тоа е парадокс. Со 65.000 гласа освоени во тој двокружен систем, во првиот круг, да не освои ниту едно место. Значи, не може така да се однесуваме ние дека сите други не се битни, битни се само двајца. Во новиот мнозински систем кој што по некои информации би бил најверојатно и усогласен, тоа е моментот на отворените листи, каде што 120 пратеници би се избирале на отворени листи. Повторно, големите политички партии тука малку не одговарат. Сети се на муабетот од минатата година во ноември, тука. Так. Повторија емисијата, ке ја видиш отворената листа со имиња, значи со личности. Кога се зборува за некој, значи ние не избравме овие 25 години личност. Односно се бираше во тоа место тој што најмногу трчал. Ако трча, нека иде на атлетика, нека трча, нека прави или најмногу лепел плакати. Значи ние не создадовме квалитетен законодавен дом од луѓе, од интелектуалци кои што можат да допринесат, кои што имаат самосвест, кои што знаат да допринесат за државата. Значи, таа отворена листа е токму тоа да видат за кого гласаат. Значи, тоа не е гласање за партија. Отворената листа може да има повеќе од председателот, например, на партијата. Еве на ТМРО неке. На ТМРО председателот може да освои од двајца или од тројца на таа отворена листа, што е, помалку се гласови. Значи, тука се гласа, тоа е волјата на народот. Има проблем од големите политички партии околу системот на броење на тие гласови, ќе се јави забуна, бидејќи веќе не мора да биде политичка партија, туку секој граѓанин кој што ќе собери 1000 подписи ќе може да се направи од листа од 120 луѓе, па да се најдат тие имиња на не се собираат така дел и така се, натаму. Значи, тоа е исклучено во тој дел, значи, дека граѓанин сам поединец тоа ќе го направи, не. Воретно, ете, и тоа се споменува и дека се до тоа ќе доведе до една конфузна ситуација. Има ли решение како да се надмине таа конфузна ситуација која буквално, ете, уште еднаш ја покажуваме дека се споменува проблем со броење на гласовите, проблем со броење на гласачките ливчиња и наводно тоа ќе траело, не знам, таму до недоглед, па ќе имало позитивна дискриминација, па некој ќе влезел пратеник, а немало да освои повеќе од половината и избирачи и така натаму. Знаеш, во Естонија гласањето е електронско. Електронско гласање. Ние сме, и тоа уште пред 6 години. Ние сме далеко од тој начин на гласање. Една Естонија која што имаше 45 години комунистички систем во СССР, СССР. Дека ќе има проблеми, значи можеме самите да кажуваме дали ќе има, дали ќе нема. И да нагаѓаме, значи изборниот модел е едно, начинот на гласање, Македонија имала афери демократски избори на денот на гласањето, значи без поголеми инциденти. Не викам без инциденти, меѓутоа без поголеми инциденти. И затоа верувам дека е кадар на државата да спроведе таков начин на избори. Она што е дискутабилно е дека дојде предлог и за една изборна единица од опозицијата. Предлог како предлог е добар, во ред. Меѓутоа сметам дека е со задна намера. Со задна намера, зошто со задна намера? Значи, тешко дека СДСМ ќе се откаже од тој корпус на гласови што би ги добил од тие партии кои што нема да влезат. А зборуваме дека се тоа меѓу 120 и 150 илјади гласови, нека се и 100 илјади. Значи, дека ќе се откаже од тој корпус на своја штета. На 3 до 5 пратеника на своја штета, дека би согла. Мислам дека е тоа делот пазар за друга борба, значи, која што е во сегментот на МДРТВ, Државната изборна комисија, еден вид, значи, пазар каде што ова би се жртвувало и сметам дека не беше искрено. Се сомневам во искреноста.
Така, едната изборна единица, веќе кога спомнавте Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа го спомена и лидерот Зоран Заев. Тоа го спомена и лидерот Зоран Заев дека една изборна единица е одлична можност и тој самиот дури рече дека треба да им се даде можност на малите политички партии, та дури тој во едно интервју на една друга телевизија истакна дека еве Социјалдемократскиот сојуз на Македонија гордо се откажува од своите пратеници, од своите пратенички места. И најверојатно истото би требало да се откаже и актуелната владеачка партија ВМРО-ДПМН. До сега се случуваше да, барем според тоа што ние го знаеме, големите политички партии нема ваква волја. Како можеме ги толкуваме тогаш сите оние дополнителни додавки од страна на владеачката политичка партија која бара 20 пратеници, не знам, дополнителни плюс, ако се победени избори 13, 17. Се чини дека се игра таму некаква игра за да не се дојде до договор, за да останат овие 6 изборни единици. Еве, сами дојдовте до тоа. Значи, од една страна има една изјава, од друга има друга изјава. Мислам дека тоа намерно се прави за да се најде, да не се најде договор и да остане истиот изборен модул. Токму заради тоа и се сомневам дека наеднаш има таква добра волја за една изборна единица на штета на таа опозиционна партија. Имаше една информација, извинете што ве прекинав, дека малите политички партии беа подготвени и да не учествуваат на следните избори доколку Македонија не биде една изборна единица. Ова се заговараше низ чаршијата, низ кулоарите. Ова ќе биде последното прашање на кое што ќе осакам вашиот одговор, дали реално постоело овакво размислување и дали малите политички партии веќе се голем фактор во очите на меѓународната заедница, бидејќи очигледно ние сме некадарни сами дома да си ги решиме работите. Па веројатно изгледа се веќе со други очи се гледани од дали меѓународниот фактор? Така, дали овие чаршевски муабети придонесе еве вие како политичка партија или некој други од помалите да бидат контактирани од страна на една од опциите? Дали бевте контактирани, например, од големите амбасадори? Дали некоја политичка партија мала била контактирана? Лично јас? Не мора вие. Ако, дали знаете некој друга? Одговор. Не би дал одговор на тоа. Меѓутоа, дека Македонија се гледа со други очи веќе, да. Дали сметате дека и Западот, кој што длабоко се меша во Македонија, длабоко се меша на Балканот, очигледно има желба да расчисти со собствениот кадар кој што овдека го инсталираше и сега конечно да направи некаква барем демократија во моментот кога има многу поголеми глобални проблеми, војна на Блискиот Исток, Северна Африка и така. Се надевам, мислам дека со една изборна единица ќе се направи, ако ништо друго, барем тез да се види волјата на народот каква е. Верувате, значи, со една таква констелација на сили во моментот како што е, со 120 до 150 000 гласови, кои што би биле на помалите партии, ние би имале помеѓу 15 и 18 помали партии во собранието. И тоа само би допринело до развој на демократските процеси во државата. Зошто кога зборуваме за демократија, тоа не може да кажеме дека еднаш е дадено и толку. Значи, тоа е процес кој што и понатаму треба да се унапредува, да се надградува. Ние сме млада демократија, ние сме млада држава со 25 години стаж како самостојна држава. Значи, не е ништо страшно ако тој процес ние го надградуваме. Пазете, ние не сме Англија која што има парламентарна демократија наназад со векови. Значи, ние поставивме темели 90-та година, поминавме два изборни модела за овие 25 години, кои што немаат голема разлика, се исти. Меѓутоа, сметам дека е сега моментот и времето, дека е тој надминат модел веќе. Надминат модел во интерес на демократијата, во интерес на тоа да нема повеќе фрлање залудно гласови. Знаете, многу е навредливо. Многу е навредливо како партија, како поединец кој што учествува на изборите, да се чувствува така дека гласовите дадени за него се безвредни и фрлени во вода. Многу ми на граѓани, господине Шектански, зборуваат дека во Република Македонија сака да видат една нова промена.
се надеваат дека Македонија може да има една малцинска влада и да го видат примерот на Србија пред некои 6-7 години, кога со 18 пратеници, ако не се лажам, тогаш Дачич успе да формира влада. Дали може да го очекуваме тоа во Македонија? Мислам, тешко дека може во Македонија. Ако Македонија е една изборна единица, и ако помалите политички партии, според некои прогнози, ќе освојат од 15 до 20 пратеници. Големите политички партии ќе се позиционираат меѓу 25 и 40 пратенички места. Дефинитивно, до овие 15 до 18 ќе им зависи формирањето на нивната влада. Сметате ли дека тие можат да се изборат за конечно една посилна, по-квалитетна позиција во владата? Не. Мислам дека тешко може за такво нешто, односно ако некој друг не го направи тоа. Мислам дека реалниот однос на сили во Македонија е таков да двете големи, мислам за македонскиот политички блок, да, дека е преголема разликата во тој дел. Меѓу тоа, да се освојат 10 до 15 места, сметам дека е реално. Меѓутоа, дека конкретно може да дојде до поместување битно на оваа позиција која што го кажавте, примерот со Србија, мислам дека тешко може во Македонија. Од разни причини, значи, тука, кој би влегал, како би влегал, како би гласал, со кого би бил, мислам дека тешко. Сепак има една... Познавајќи ги политичките партии во Република Македонија. Мислам дека тешко може тако. Скоро не веројатно. Има, веќе се појавуваат некои движења од страна едно кај македонскиот блок, веќе официјално најавено од господинот Трифон Костовски, во албанскиот блок раслојување на ДУИ, на една нова фракција внатре, најверојатно спојување со БЕСА, се споменува уште една фракција од ВМРО ДПМНЕ, можеби која сама ќе излезе на избори, се споменува фракција од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, незадоволни членови од таму кои што исто би истрчале. Ваквиот спектар на политиката, сметате ли дека може да направи и поголемо изненадување? Раздвижување. Да. Па, мислам дека тоа и е целта, бидејќи до сега малите политички партии, што беа и во коалицијата што сме, немаат влијање. Значи, основната цел е учество на парламентарни избори. Јас ако излезам како председател на ТМРО и речам не, ние сме за истиот изборен модел и ние нема да излегуваме на избори. Апсолутно, значи, нема потреба од постоење. Значи, целта на политичката партија е учество на парламентарни избори. Учеството на парламентарните избори може да биде коалиционно, единствено, ако таа е застапена во таа коалиција во законодавниот дом. Значи, секое друго учество е бесмислено. Колку пак сега малите политички партии ќе имаат и овие движења квалитетни луѓе кои што би ги извадиле на листи, бидејќи знаеме дека СДСМ има околу регистрирано 130.000 членови, во МРО да помене може би 170.000. И знаете ли колку има членови, колку има луѓе кои што се надвор од политиката, од збиднувањето и од се луѓе интелектуалци, повеќето си отидоа од државата. Значи, не можеме само да гледаме у тој дел, тој што се бави, тој што е активен политички, дека тој треба да биде. Македонија располага со интелектуалци, по број на жители, најголем процент имаме на интелектуалци. Нашите луѓе се, значи, неквалитетни, што ми излезат од Македонија. Значи, Македонија не е ограничена во капацитет да мора да бидеме на ограничен број на луѓе кои што се присутни. Дали сметате дека големите политички партии и во една изборна единица и во ваков модел ќе ги употребат сите оние валкани игри кои што ги знаат, сите оние валканици, подметнување лушпи од банана? Сигурно. И дали македонскиот народ има можност да се избере, да се избори против сето тоа? Веќе разговарате на терен, предпоставувам, имате веќе некои сондирање на јавното мислење? Да, ТМРО и официјално е на терен, да. Тоа е така.
вие се зборувате како да Македонија е една изборна единица со отворени листи. Јас, а јас на почетокот бидејќи... значи ви кажав дека да. Јас како председател на ТМРО, на Македонска национална партија, ги кажувам ставот и не го кријам како повеќето коалициони мали партии, значи го кажувам јасно ставот дека наш интерес е да е една изборна единица, зошто на тој начин значи ќе имаме можност дали преку коалицирање, дали со самостоен настап да имаме реална можност за влез во законодавниот дом, зошто целта на политичкото действување е парламентот. А сега реалното дали ќе биде, реков дека ќе биде и дека се сомневам дека ќе биде. Дека мислам дека нема да дозволат четирите партии да биде ваков модел како што зборувате вие. И за јавниот обвинител имаше специјалниот јавен обвинител некој вакво размислување, па се случи, еве сега гледаме по социјалните мрежи, дипломатски извори, ги собрале лидерите горе на Кале, па морале да подпишат нешто, па нели имаше проблем со договорот во Пржино, па негде ка во 2-3 часот са вајле. Добро, тие се отворени работи. Значи, тоа несомнено е, значи, дека ќе се разговара за една изборна единица. Меѓутоа, прашање е дали ќе има согласност и дали ќе има волја. Реално, од четирите политички субјекти што се тамо, реално зборувам, нема никој политичка волја за такво нешто. Напротив, би имале сите загуба. И не знам зошто би дозволиле да влезат 15, нека си и помалце, да влезат помали политички субјекти, да станат фактор, да мора со нив да преговараат. Значи, дискутабилно и се сомнам дека бивало, дека ќе има такво. 6 октомври е за отприлика 2 недели, ќе имаме можност да поразговараме. Ај Боже, нека да е така. Значи, јас го кажав овој, го кажав ставот на ТМРО, го кажав пред година дена, со оваа отворена листа, со една изборна единица. Ние и разговаравме во повеќето градови, имавме трибини на таа тема. Значи, тоа е прифатен во народот како такво, меѓутоа релевантните, тие што треба да го дозволат, а и од меѓународниот фактор, точно и тоа е дека е разговарано со малите политички субјекти на таа тема, каков ќе биде ставот, останува отворено да видиме. Ние сме немочни да го наметнеме како став. Ние можеме да го кажеме како мислење. Значи, како мислење. Меѓутоа, дека можеме да преговараме во овие услови сега, не. Може би после април, со друг изборен модел, со друг начин на изборен процес, може би ќе можеме да зборуваме и за ставови. Сега зборуваме за мислење. Го спомнавте меѓународниот фактор. Соединетите американски држави, Велика Британија, Германија, Франција и Холандија се некако нај застапени во целата оваа приказна кога станува збор за помирување меѓу двете најголеми македонски политички партии, според бројот на освоени пратеници, може би според бројот на членови. Сите заедно 34% так. Од гласачкото тело. Е, така. Ама заедно. Да. Е, сега се поставува прашањето. Колку меѓународниот фактор реално ќе има удел во сето ова и дали сметате дека ако Атифете Јахјага на Косово беше избрана во плик, ако се случи тоа што се случи во Србија, ако се случи тоа што се случи во Албанија, дека нема да се случи во Македонија? И дали целиот Балкан дефинитивно покажува дека е воден од една голема Америка и Британија? Ама јас реков дека Македонија со самиот начин што политичката криза, најмала политичка, не зборуваме, значи, за некоја воена, за политичка криза, веднаш се вмешува меѓународниот фактор. Кажете ми, една држава во Европа, каде што на ваков начин дојде Европската Унија и постави услови, рече вака. Една држава, кажете ми, каде што беше интервенирано, зборувам, може задкулисно, да, да има влијање, ама задкулисно. Значи, тоа со бели ракавици политички се вика, елегантно и фино е направено.
Меѓутоа тука немаше никакви бели ракавици. Тука едноставно се дојде и се рече за 24 часа имам авион за назад. Ова мора да се рече, да се реши, ќе биде вака, вака, вака. Кажете ми што е тоа? Или е протекторат? Страшно е да кажеме дека Македонија е протекторат и многу страшно изгледа, бидејќи знаеме дека протекторат е Босна и Херцеговина и Косово, но очигледно овдека сите држави... Не, ама една држава, кажете ми, нормална држава, не зборам за Босна и Косово, кажете ми една држава каде што дојдоа на ваков начин... Па, дури ни во Србија, ни во Албанија не беше на ваков начин поставена приказната. Затмулисно, да. Нито во Грција, ни Бугарија, иако се спомна дека Алексис Ципрас е буквално американско дете, тоа бара се зборува, тој таму има и завршено школа. Настапи машки пред грчката јавност, рече вака, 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 иако во Брисел не направи ништо. Меѓутоа, за пред јавноста настапи машки со раката на маса. И пак ги доби изборите. Дали на Македонија и треба еден Алексис Ципрас и дали може да го видиме во малите политички партии? Ние македонците долго време бараме Александар Македонски, го бараме, значи, од нашата немоќ, и лично тоа го зборуваме, од нашата немоќ, од нашата неможност да излеземе од овој лавиринт европски со векови наназад, нашето чувство на подчинетост, на малкост, се надеваме ни да песните на приказните за Марко Крале. Значи, се надеваме на некој кој што ќе дојде, ќе ни го покаже патот. Тоа е карактеристично за народите кои што долго не го виделе сонцето на слободата. Тоа е карактеристично за народите кои што се подчинети умствено. Значи, ние имаме овдека, иако сме независна држава, самостојна со атрибути, имаме нерешено име, нерешен статус, нерешено знаме, внатрешно уредување, ненаправен попис, непризнаени во Обединети нации под уставно име, проблеми со црква, со вера, со све. Значи, ние едноставно сме исцрпени во овој период и очекуваме некоја надеж да дојде од некаде да го покаже патот. Последните 20 на минути од вечерашната емисија јас ќе го искористам за уште една актуелна тема од домашната политика, а потоа малку морам да се посветам на нешто што е глобално, ама многу опасно за Македонија, тоа е бегалската криза. Но пред тоа, неизбежно е да ве прашам, бидејќи покрај тоа што се председател на ТМРО, сте и адвокат. Изборот на специјален јавен обвинител, иако официјално не е специјален јавен обвинител, иако успеа да се издвои како дел од јавното обвинителство за да се заобиколат можните проблеми и коализија со Уставот, сепак, дали сметавте и дали сметате дека беше потребна ваква, ако можам да ја наречам, вратоломија во македонското правосудство, да се избере човек кој што ќе треба да утврдува состојби од некакви аудиоснимки? Значи, прво вака. Прво е неуставна категорија. Значи, правник со две години факултет знае дека специјален јавен обвинител во Уставот на Република Македонија не постои. И точка. Понатаму нема што да дискутираме тука и да зборуваме. Сето друго е политички... Затоа го направија, го издвоја како дел од основното јавно обвинителство, нели е посебен дел од обвинителството, кој ќе се занимава исклучиво со одредена тематика, како што имаме, нели, обвинителство за кривично... Јас не навлегувам во тоа дали било потребно или не било потребно. Значи, јас зборувам дека отворете го Уставот на Република Македонија и најдете го терминот специјален јавен обвинител. Нема, не постои. Те зборувам, значи, ни за квалитети, ни за надлежности, ни за ништо. Имаме, ние како партија, како ТМРО, значи, имаме забелешка во датумот, односно во временскиот период на постапување. Значи, ако е тоа 2008 година, навам, специјалниот јавен обвинител, значи, тој го амнестира приватизацијата во Македонија, која што беше спроведена од 91 до 94 година на безобразен начин. Значи, ние забораваме дека обштествениот капитал во Македонија се влеа во, се име чудно на младиве што слушаат,
од оваа временска дистанца. Меѓутоа во Македонија, значи на овој начин никој не се легитимира приватизацијата. Тоа се дела кои не застаруваат. Имаме ние јавно тоа обвинителство. Тоа застаруваат. Така, е сега се поставува едно прашање. Дали ни треба нас, очигледно, јавен обвинител еве за овие престушувани разговори, јавен обвинител за криминална приватизација, па да се избереме еден јавен обвинител за не знам што таму, сосема друго, не знам, за рамковен договор и што е да е друго. Толку ли ни е расул целокупниот правен поредок во Република Македонија? Толку ли нема капацитет јавните обвинители кои што ги поставува државата да ги покренат овие поставки? Македонското судство, значи, секој има лоши искуства со судството, дека е бавно, дека е партизирано, дека е вакво или онакво. Меѓутоа, Македонија има, значи, квалитетни суди. Има и квалитетни обвинители, има исклучително квалитетни правници и пред се адвокати. Значи, зборувам за исклучително квалитетни кадри, кои што со години се на таа сцена во правосудството. Значи, ставање на кадри и во судството, и во обвинителството, кое што име прво вработување, подценување за овие кадри. Значи, од оваа дистанца можам да кажам дека Македонија имала, има и ќе има. Кадри бидејќи произведува. Низиниот образовен систем е квалитетен и произведува такви кадри, квалитетни кадри во сите области. Во сите области. Значи, далеко од тоа дека не можат да се справат или дека не можат да водат постапки. Можат да водат постапки и да се справат со било кој предизвик. Со било кој предизвик. Значи, ова наметнување е од надвор наметнато. А јас како директор, значи, што има направено две државни институции, Агенцијата за конфискација и Државниот инспекторат за локална, можам само да ви кажам дека формирањето на државни институции не оди за месец, два или за три. Значи, тука треба кадровски решения, ајде подзаконски акти се пишуваат, се прават. Подзаконски акти, правилници, кадровската екипираност. Кадровската екипираност, значи, треба да дојде од некаде. И да пуштиш на оглас, да бараш устој, да помине време, да дојде, да се обучи. Значи, исто и таа е проблематична. Соработката на обвинителството, значи, ќе има 18 заменици, соработката со институциите, со сите тие држави, со МВР, со УЈП, со управите за перење пари, за... И сите тие државни институции со кои треба да се работува, значи во ограничен временски период за кој треба да се направат, а после не, после престанува со важност, значи тоа е во период до 2017, беше така, значи треба за две години да заврши постапката. Значи, до 2018, па потоа има уште 4 години, так, односно има 4 години мандат, па уште 4 дополнителни, до 2018. Тоа е институција која што треба да се прави. Да. Значи, таа не може да очекуваме дека ќе се прави за година, за месец или за два. Институција се прави. Се прави, па да влезе во колсек, па да почне со работа, па сето тоа да се укомпонира. Тоа не се прави за месец-два. Значи, тоа останува прашање отворено, кадровското екипирање и начин на извршувањето на законски обврски кои што произлегуваат од тие законски решенија. Да, сега го немам видено и обврските кои ги има, и начинот на работа кој ќе биде и тие подзаконски акти кои што се битни, меѓутоа во секој случај, значи, тоа е обемна работа за обемни предмети кои што не може преку ноќ да се работат. Во тој дел сум скептичен. Мора малку да опфатиме дел за бегалците, бидејќи вие бевте доста активен и изминативе неколку месеци, па и години наназад го предвидовте овој бран на бегалци. Па пред некој време предвидовте затворање на границите од запад кон исток или од север кон југ и некако се до тоа денеска е веќе реалност. Го видовме затворањето на Унгарија на границата. Вие, ако не се лажам, два месеца пред Унгарија да затвори граница, споменавте дека ќе има затворање дека ќе затвори границите. Што се случува во моментов со овие бегалци кои што доаѓаат во Македонија? Интересни сте за читање, интересни се вашите
сообщение. Па е вака малку повеќе за пошироката јавност, барем оние кои што немаат можност да додадат до интернет. Па на кратко ќе им кажеме, така, значи, дека овој процес нема да трае 2 месеца, 3 месеца или оваа недела па да заврши од другата недела, значи се работи за глобален процес. Вие вчера имавте отварање на најголемата џамија во Европа, во Москва, до Кремај. Значи, она мислење за православна Русија од вчера падна во вода. Русија има 140 милиона жители, од кои 40 милиона се муслимани. Татарстан, Дагестан, Ингушија, Имбушија, Чеченија. Значи, Русија има сериозен проблем. И Русија почнува да еволуира, односно да прифаќа реалноста. Русија има најмал наталитет во Европа. Значи и во светот, што има во Европа. Најмал наталитет. Порастот на муслиманското, соодносот на руското и муслиманското население е годишно 1:4. Русија со овој тек на настани, со овој однос на сили за 15 години, ќе биде муслиманска. Сега изгледа чудно, меѓутоа е така. Значи, Европа има сериозен проблем. Европа не може да дозволи на овој начин да се врши мачење на луѓето. Ако таа сака да си земе бегалци, или мигранти, не се тоа бегалци, тоа се мигранти, ако сака да си земе, нека си пратат 20-25 авиона дневно во Турција, во Солун, нека си ги качи, нека си ги носи во Брисел, во Минхен, во Стокхолм, каде сака, во Париз. Меѓутоа, да ги пушта луѓето да минуваат и илјадници километри кои со автомобил не може да се поминат, да поминуваат низ Голготи тука, низ држави, па затворени граници, па сега од веќе доаѓа и зимата, и есента тука во Европа, каде што има уште поголеми трагедии, е нереално. Меѓутоа, Европа сака и друго. Европа овие 4 месеца молчеше. Европа денеска даде на Македонија 17 милиони евра. Зашто ги даде тие? Затворање на бегалски кампови. Е, тоа не се кажува. Дадени значи, се за, односно, они официјално велат за помош за справување со бегалците. Зашто, за сендвичи? Значи, бегалскиот камп ќе биде помеѓу Гевгелија и Дојран и тој треба да прими помеѓу 80 и 150 илјади бегалци. Бидејќи, границата е затворена Западна Европа, има еден измислен конфликт овие два дена помеѓу Хрватска и Србија, така наречена трговска војна, тоа е алиби игра на двете држави за да ја затворат границата. Пред недела дена имаше еден исцениран настан во Прешево и Бојановац, со формирање на албански општини доле. И тоа исто исценирано за и Србија да затвори границата. И тоа ќе останеме единствено ние, како влезна врата, каде што заради временските услови, ќе имаме еден прилив од 150.000 луѓе тука. Европа ќе ви даде колку сакате, вие за да ви останат тука, ќе се смени демографската структура. Ама тие сакале да одат во Германија, нема кај да одат. Ако сакаат да одат, пратете авиони и носете ги. По копнен пат, границата е затворена. Решението кое е? Македонија треба итно да ја затвори границата. Ама како да ја затвори? Да ја затвори како што ја затвори Унгарија. А дали ќе има време на тој начин да го затвори тој дел од 27 километра од Гевгелија до Дојран? Друго прашање. Меѓутоа, Македонија не смее да остави ниту еден ден по затварање на граница од Србија да не го стори истото. Последно прашање. Бегалците се наоѓаат во Грција, застануваат таму на острови. Грчката држава, дефинитивно можеме да кажеме држава, им организира превоз до Гевгелија и потоа ги праќа во Македонија. Нели Грција граничи, ако не се лажам, и со Бугарија, по другата страна со Албанија. Нели е полесен патот Грција, Бугарија и потоа да се продолжат во Европска унија, не мора да напуштаат граница на Европа па пада да легуваат во Европа. Не, оној коридор што е од Грција за Бугарија, пак доаѓа на Унгарија, значи на затворена граница ќе најде таму. Значи Унгарија ја штити
се штити. И тука нема што да се лажеме. Во ред. Значи, но зошто не одат према Бугарија? Зошто темелните вредности ги штити. Темелните вредности се вика христијански. И јас не се срамам да кажам, и не глумам политичар, зборувам дека темелните вредности на македонската држава се христијански. Тие се такви. Биле такви. Каква е демографијата сега во моментот е друго прашање. Меѓутоа, темелните вредности се тие. И ние како држава мораме да ги штитиме нашите национални интереси. Јас пак апелирам да че Македонија. Македонија, ако стане бегалски камп, Грција намерно го форсира тоа, не ги носи ни во Албанија, Грција не ги носи ни на Игуменица, па со Бродски пат да се ги носи во Италија, намерно не ги носат, значи тоа не е став на Грција, тоа е више веќе на Европска Унија. Значи, се форсира овој коридор што е тука, Зетра, преку Македонија, Србија, Хрватска. Значи, овој коридор сега во овие временски услови нема да биде, бидејќи Балканот и Европа се познати по сурови зими. Ти не можеш да имаш бегалци сега по патот со колони. Сега, ке имаш бегалски кампови. Бегалските кампови ке бидат тук. Ти имаш закон за азил. Имаш страшен закон за азил, каде што со 3 дена престој можеш да побараш државјанство. Колку мислите дека од тие кои што ке бидат овде, дека оваа зима ке бидат многу, ќе бидат, колку ќе побараат, колку ќе бидат дека не може никаде да се оди, колку ќе побараат азил во Македонија, ќе го искористат законското решение. Што правиме тогаш? Кога одиме на приказката, тие не сакаат да останат тука, кога одат во Германија. Каква Германија? Таму приказната е завршена, рампата е ставена, Германија не прима повеќе. Германија си ги наполни своите капацитети. Словачка ќе прими, Чешка ќе прими, Хрватска. Значи, Македонија треба да се однесува државнички еден ден пред Србија да ги затвори. Македонија да затвори границата, да ги штити националните интереси. Значи, да ги штити националните интереси тука. Некој ке рече, граница не се штити, ами се штити. Како не се штити? Тоа е повреда на територијалниот интегритет на една држава. Ај, влези, пробаа да влезат така во Унгарија. Таму го смени дури и законот. Веднаш пука. Затвор. Како влегуваш нелегално? Имаш граничен премен кај што ќе влезеш. Господине Шехтански, мора овдека да прекинеме, бидејќи времето не гази. Јас ќе ви заблагодарам за вашето гостување. Овие се исто така доста интересни теми. Ќе имаме можности понатаму да позборуваме за овие теми, но ајде малку повеќе да оставиме сега за политиката да видиме што ќе се случува на 6-ти. Да видиме што ќе се случи на 6-ти. Да, на 6-ти, па потоа на 20-ти октомври со министрите и замениците министри. Ви благодарам. Добро. Ви благодарам и вас. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам на вашето внимание. Еве, поканувам и понатаму да останете на фреквенцијата на телевизија Сонце. До гледање.